Sometimes it makes me wonder how I keep from going under. Има издадено и свои цедина, има свирено во безброј групи. Да не му должам него, ќе си кажи сам, значи го поканувам Филип Гездич тука да си кажи збор два, да кажеме дека и ние прилепчани имаме оружје за борба. Повели. Јас сум Филип Гездич, музичар од Прилеп. Се сакам да му се заблагодарам на Биџо што ме покани да бидам гостин на овој настан и да му се заблагодарам за поддршката која што ми ја дава уште од времето кога за прв пат почнав да свирам со бендови во неговиот кафич Апореја, кој за жал веќе долго време не работи. Свирките кои се организираа во Апореја, без разлика дали јас свирев или бев од другата страна во публиката, за мене претставуваа голема мотивација, инспирација и голема школа. Можам да речем, таму ми започна музичката кариера. Убави спомени. Имам соработувано со многу музичари од Македонија. Некои имина се од андерграунд сцената, некои имина се попознати, кои оставиле голема трага во македонската музичка историја. И сметам дека секој остава голема трага, а доколку работи квалитетно и вредно. Како што спомна Биџо, имам свирено со повеќе бендови, како Chromatic Point, Lucent, Eruption, свирев со Камерниот оркестар на Битола, Hypnotic Wave, High Start, The Dove Project. Изминативе неколку години настапував со Прилепскиот театар. Имам снимано музика како сешн тапанар со Фуснота, со Last Expedition. Имам настапувано и во живо како сешн тапанар со Crossroad Blues Band Мизари, во кој јас ја компонирам музиката, ги правам аранжманите, ги пишувам текстовите и ги свирам сите инструменти. Тука сакам да го поздравам Томе, еден голем аплауз за него, кој многу ми помага за да ги реализирам моите идеи. Тука има и неколку цедина од музиката, од моето EP, соло музиката која имам направено, доколку сака некој да си ја купи. А ова е албумот Изгрев од Chromatic Point, кој е објавен во 2016. Фала на сите. Филип си го направи своето, му ја доделивте дипломата по 6 месеци, али да, ако е забавено, да не е заборавено.